Па во моментот се доближуваат ставовите, еве, би се задржал на таа формулација. Ако вашиот процент е нула, кој е нивниот процент? Па не би зборувал сега за проценти, би зборувал повеќе за изразена волја. Целта е каматата која што ќе ја понудат банките да биде што е можно пониска, за да може стопанството да добие пониска камата. Сега реално има трошоци кои што ги имаат банките, но да видиме што може од тие трошоци да се намали, зависи тука и од политиките на Централната банка. Во делот на рочноста заземавме заеднички став дека во зависност од барањата на клиентите ќе ја користиме формулацијата до 3 години грејс период и до 15 години рок на отплата, бидејќи членките кажаа има поедини клиенти кои што сакаат можеби и пократок рок и така натаму, затоа велиме до 3 години и до 15 години рок на отплата.